Одбележувањето на годишници, јубилеи, обновување на сеќавања по различни поводи или причинители, колку што се релативни, толку се и полезни нешта, за да се зацврсти колективната верба во времето, што не е само зад нас, туку и зад минати генерации, кои се несовладливи конструкции распнати во сеопштата духовна меморија, која како наследство не опредметува во иднината. Школството во Охрид и Охридскиот крај има легендарен, романтичарски и историски поглед и сваќење на традицијата и нејзината вековна универзализација во просветителското европско милје, кое недвојбено се врзува со светото Свети Климентово зрно, фрлено во овокрајната плодна духовна почва, озарено од вечниот светлосен сончев извор, изртено и разгрането во севкупниот духовен европски простор. Охрид и целиот овој крај, магиски опфатен од светлозрачната и вечна вода на езерото, кое ни сјајни слапови ги премостува епохите и вековите, е постојан културен, уметнички и образовен реактор кој ги наполнува духовните келии на човечкиот вознес, за да ја меморира осојничавото европско средновековие. Тој духовен реактор може да се именува и како прв европски универзитет, кој ја започнал сјајната воспитна образовна традиција и која, како папочна врвца, провирајки се низ постојаните мракобесија од секаков вид, ги врзувала вековите што минувале низ некоја невидлива точка на иднината. Тоа е црковниот период, кој, негувајќи ја духовната Свети Климентова традиција, не сочува за иднината. Изградбата на денешната Охридска гимназија започнала во 1908 година по фотографија од француска зграда во неокласицистички стил. До 1944 година оваа зграда имала различна намена: турска управа, војничка касарна, општина, училиште со интернат и слично. Самите почетоци на гимназиското образование во Охрид се некаде во првата деценија на минатиот век, што значи дека во Охрид имаме скоро едновековна гимназиска традиција. Наставата се изведувала на различни места. Летото 1926 година бил основан и ученичкиот интернат при гимназијата во Охрид, од страна на неколку наставници во гимназијата и неколку учители од основните училишта во Охрид, со цел да им се помогне на сиромашните ученици и да се овозможи школување на деца од пошироката Охридска околија. За жал, во 1936 година, двата подпокровниката ги зафаќа пожар и ова прекрасно здание за секогаш ја губи вистинската вредност. Како било да се менувал и менува образовниот концепт, факт е дека гимназијата им одолева на сите удари на времето, гордо го дочека новиот милениум и представува крстопат на трите временски димензии. Достојно го носи името на Свети Климент Охридски, символ на непокорот, истрајноста и вербата во иднината. Неговата светлина секогаш ќе го грее патот по кој што генерациите ќе ја негуваат традицијата на овој град. Голема чест, задоволство и предизвик за нас е што сме дел од ова наше општество и што со својот несебичен труд перманентно постигнуваме квалитети и завидни резултати на полето на воспитно-образовната дејност на младите. Во мисијата на средното образование и воспитание, што ја негува и шири наше во училиште, незаменливо е втемелено искуството, несебичноста, ентузијазмот и креативноста на сите вработени, без кои Охридската гимназија не би била тоа што е. Единствено, перманентно, примамливо училиште.